Разговарам со Метју Лосон, амбасадорот на Обединетото кралство во Македонија, и со него Бела Треневска-Шотаровска, исто така од британска амбасада, мои гости денеска. Добро утро. Добро утро. Ви благодарам што дојдовте. Благодарам многу и ние сме многу задоволни што сме тука со вас денес да зборуваме за нашиот чивнинг стипендијата. Да, ќе зборуваме за стипендиите. Тие се магистарски студии за над 150 универзитети во Обединетото кралство. Една одлична можност, но што е чивнинг? Што представува чивнинг? Одлично прашање. Чивнинг е нашата стипендија за било кој во Северна Македонија кој сакаат да студираат во Обединетото кралство. Имаме 7-8 стипендија во секоја година и луѓе можат да студираат било кој предметот, но треба да покаже да има посебен вештина на leadership, на да можете да допринесете на неки начин на тука во вашата земја. Ви благодарам на одговорот на македонски. Вие Пробам да зборувам вашиот јазик. Вие сте меѓу ретките амбасадори кои што го научивте македонскиот јазик. Беше ли тешко за вас? Беше тешко. Пробам да го учим нешто ново секој ден и када слушнете на вести, када зборувате со луѓе има секогаш нешто ново на јазикот. Мене се допаѓа јазикот, мене се многу допаѓа вашата земја. И пробам секој ден да зборувам малку на македонски. Ви благодарам. Лесен е за учење македонскиот јазик? Да. Лесен е или тежок? Тежак. Ви благодарам. Ајде да се вратиме на она што е нашата тема на разговор. Ова е одлична можност. Чивнинг стипендии. Кој може се да аплицира? Овие стипендии за младите луѓе нема ограниченија по старости на апликацијата, но ако имате добра идеја за студирање, добра идеја кој нешто да сакате да допринесете на неки позитивен начин на тука во Северна Македонија, ние сакаме да добиеме вашата апликација. Нема ограничение на старости, но очекуваме дека имате барем две година на работа, например. Како се подобруваат шансите за да се добие чивнинг стипендија? Што треба да поседуваат лицата кои што аплицираат? Добро прашање. Бела, сакате да... Да, ви благодарам. За подобрување за аплицирање за чивнинг треба да имате лидерски способности и визија што сакате да направите во позитивна насока за промена во општеството од кога ќе се вратите во државата по студирање на некој од британските универзитети. 2 години работно искуство е еден од условите кои што мора да ги исполнат сите кои што аплицираат за чивнинг. Тука работно искуство? Работно искуство, да. Тука, затоа што досега тоа е правило кое што е малце променето, досега беше работно искуство, например, волонтирање, некаде исто се сметаше за дел од искуството. Меѓутоа, до оваа година мора да има 2 години работно искуство, пожелно е да биде во насока на тоа што сакаат да студираат стипендистите и мора да имаат и други способности, нели, визија, лидерски способности што сакаат да променат во позитивна насока во нашето општество. Добре, и сега ќе ве прашаат зошто процесот на аплицирање е толку долг? Бидејќи има многу луѓе кои сакаат да студираат во Обединетото кралство. Има многу апликацијата, но ако имате добри идеи, сакаме посебно да видиме апликацијата од адвокатите, од како се scientists, од научници, оние кои што STEM, кои што студираат во тие области.
Да. Да? И со овие способности на лидерството и има добар шанс. Ако имате добра идеја, ако знаете што сакате да студирате, има добар шанс да студирате во најдобрите универзитети на светот. Да, секогаш се тие многу примамливи, се разбира. Колку и што нудат? Ајде, Бела, Чивник стипендиите годинава. Секоја година варира бројката на луѓе кои што ја добиваат Чивник стипендијата. На глобално ниво во изминатите 5-6 години повеќе од 6000 стипендисти имаат завршено преку Чивник. Годинава испративме околу 8 стипендисти на студии во Обединетото кралство. Во рамки на стипендијата се нуди покривање целосна стипендија, значи за студирање на постдипломски студии, едногодишни магистерски студии. Тука се покриваат сите трошоци, значи трошоците за живот, трошоците за виза, трошоците за добро, најважното. Да. И трошоците за школарина на избраниот британски универзитет. Така, кога да се аплицира? Моментално е отворена периодот за аплицирање за Чивник, сега е отворен до 7 октомври, напладне, и сите кои што се заинтересирани може да аплицираат преку онлайн страната на chivnik.org, и оние кои што сакаат да направат позитивна промена, кои што се заинтересирани, треба да направат истражување за своите британски универзитети, треба да пополнат апликацијата нели со визија зошто сакаат да студираат таму, кои би биле придобивките нивни како студенти на тие британски универзитети, меѓутоа исто и кои би биле придобивките за општото добро по нивното враќање, нели аплицирање нови стекнати знаења во Обединетото кралство. И затоа, амбасадоре, стипендистите обврска е да се вратат дома по завршување на студиите. Тоа е одлично. Тоа е одлична можност за секоја држава дополнително да добие дообразован кадар во некоја област, но како тоа го ставивте како обврзувачко во делот на стипендиите? Тие кои што се враќаат дома, што менуваат после во општеството? Мислим да идеја стипендијата да студентите дојдат со нешто позитивно од Обединетото кралство и можете да постигнат лидерите тука во Северна Македонија, и се надеваме дека можат да учат нешто позитивно на лидерството, на културата на Обединетото кралство и да се враќаат со овие искуства. И тоа е многу важно за нас. Тоа е принцип на програмата. Да, тоа е посебен принцип на програмата и се разбира кај нас во нашата земја, во Македонија особено, ќе ни значи дополнително ако добиеме некој кадар кој што е дообразован во некоја област, а плодна ни е почвата со таленти, имаме особено млади, надежни деца. Како ја правите селекцијата? Да. Навистина имаме млади луѓе кои што се образовани, кои што имаат идеја, кои што имаат визија, кои што сакаат да се дообразуваат. Верувам дека се голем број. Како селектирате кој да добие стипендија? Добро прашање. Тоа е долг процес, но фер. Бела, сакате да објасните? Да, тоа е долг процес и навистина е макотрпен во однос на тоа што трае околу 8 месеци. Значи од отварање на Чивник апликацијата, добивање на сите апликации во рамки на Чивник секретаријатот во Лондон. Оттаму се гледаат сите апликации од независна комисија која што ги проверува нели критериумите дали се исполнети во однос на тие апликации. Ние како амбасада добиваме предлог, список, како да кажам, оние кои што ги имаат поминато сите критериуми и потесен избор е така, да, и потоа како амбасада имаме колеги кои што работат внатре во амбасадата, имаме и надворешна членка од Македонската Чивник алумни асоциација, каде што се формира панел и се носат одлуки кои од тие апликации треба да бидат повикани на интервју. Луѓето лично се повикани во британската амбасада на интервју и тука се дискутира и се разговара околу одговорите кои што ги имаат дадено во нивната апликација.
И само сакам уште едно прашање во врска со стипендиите. Доколку некаков проблем се јави во делот на аплицирање, во делот на пополнување на документите, може ли во британска амбасада вас да ве контактираат? Како оди тоа? Да. Ако некаков проблем се јави. Сите информации на сайт на achieving.org. Ако луѓе имаат прашањите, можете да најдете одговорите тука. Во принципот, ако можеме да помогнеме на некој начин во амбасадата, можеме, но има многу апликациите, така да не е практично да секоја апликација и секој студент дојде кај нас, honestly. Да. И само да се надополнам исто Македонската Achieving Alumni асоциација, тие се веќе навистина се тие најмногу помагаат затоа што они лично го пренесуваат искуството кое што го стекнале во рамки на нивните студии преку Achieving и они се нашите амбасадори за Achieving стипендијата, би можела да кажам. Да, благодарам за разговорот, благодарам за можноста која што имаат македонските студенти да се дообразуваат, да стекнат вештини, знаење и конкретно лидерски способности кои што подоцна се враќаат и ги пренесуваат тука кај нас. Слушнав дека ви се допаѓа Македонија, да, слушнав дека ви се допаѓа нашата земја. Имавте неодамна пријатели кои што беа и наши гости тука, кој што промовира еден навистина многу добар бестселер, добра позната книга, која што исто така на македонски се преведе. Се надевам дека ќе имаат можност повеќето со барката да ја прочитаат, навистина една интересна драма. Сакав вас да ве прашам, кога ќе ви дојдат гости, каде вие ги шетате во Македонија? Што е вашиот избор? Да, добре, за мене име превише работи да споменем во еден интервју. Одиме обично на лек окред, одиме да јадеме нешто, да пиеме нешто и храната и виното се можеме да се попалиме тука, можеме да се попалиме за храна и за вино, да. Ви благодарам, се надевам дека ви е пријатен престојот тука и дека секогаш и понатаму дека ќе се навраќате во Македонија, дека нешто тука ќе ве врзува. Благодарам многу уште едно. Благодарам Била, благодарам, секогаш ми е драга соработката, се гледаме и во следна прилика. Ви благодарам и вам исто, благодарам многу. Се гледаме, благодарам.